Нема потреба од природна влада, а случајот со прислушување треба да има судска разрешница, согласни се аналитичарите. Поранешниот дипломат и аналитичар Исто Никовски вели нема ниту можности, ниту има потреба од формирање на природна влада, бидејќи оваа власт има свој мандат, добиен од граѓаните на избори. Та има добиено со такво мнозинство мандат што никој не може да го оспори. А дали ќе била победата финална со 100.000 или 120.000 гласови, во суштината не е битно. Значи, мислам дека разврската треба се бара по политички начин преку една реконструкција на владата, со паралелни судски процеси, бидејќи секој инволвиран во овие нелегални, криминални објавувања на приватни разговори, на така гарантирани со закони и со устав, треба да оди на суд. Сите тие треба да го тужат тој што ги дистрибуира тие тајни, доверливи, приватни. Најголемо човечко право е приватноста, разбирате, едно на големите, кога нека биде. Никовски вели ова што во овој период и се случува на Македонија оди во полза само на оние што и не и мислат добро на Македонија. Никовски вели корист од сценариото кое го спроведува опозицијата има само Грција и незините политики во надворешните односи. Ова што се прави е на долгорочна штета на оваа држава, а тоа значи на секој граѓанин, на нему, вам, мене, на сите тука присутни, е на штета, зашто ова ќе ни донесе еден бумеранг, успорени интеграции во НАТО и ЕУ, помалку инвестиции најверојатно од странство. Новинарот Евтов пак смета дека аферата прислушување пред се треба да има судско, а потоа и политичко решение. Според мене, ќе дојде до делење на судскиот процес на два дела. Едниот дел ќе биде дел на мисля, јас не сум правник, но кога гледам конфигурацијата на политичките односи, ми се чини дека обвинителството мора да го подели судскиот процес на два дела. Едниот дел кој ќе биде прислушкување, колку што го слушаме Никола Гуревски на втората пресконференција, тој рече дека двајца од сведоците веќе имат потврдено и дадено искази дека се дел од тој процес. Едниот нели се едок тоа имаше и во форма на спогодба со јавното обвинителство. Така, беше осуден само на 3 години. И 3 години. Очекувам дека во судска пресуда доби правосилна и по мене власта ќе се сконцентрира на спогодување со Верушевски. Ќе видиме дали ќе се спогоди, клучно ќе биде спогодување со Верушевски. Ако се подели на два дела, ако делот на прислушкување имаме веќе два сведоци кои потврдиле, ако Верушевски согласи, тогаш делот на, ајде да речеме, фрлање на бомби за можна политичка разврска во рамки на Република Македонија ќе биде прашање на техника. Но тоа е следот на околности. Значи, судска, па политичка разврска. И аз мислам дека на крај ќе има одреден нов рамковен договор, кај што дел од луѓето кои треба да бидат осудени, ќе треба да се пазарат за, не бидат, за да не завршат во затвор. Слични ставови изрази и премиерот Груевски при обраќањето на Народниот собир во организација на ВМРО ДПМН во неделата. Груевски истакна дека преодна влада во Македонија е можна, но без ВМРО ДПМН во неа. Тој исто така рече дека ќе се залага за институционална завршница на случајот со прислушување преку транспарентен и јавен судски процес.